take it on the other side. One foot in front of the other way, one right into another, yeah. Just keep moving. Oh, look what I'm about to say today. Listen up for the voice to say. Just keep moving, moving, go, go, go. Figure it out. You can do that all the day. Don't stop the more you feel nothing. Just keep moving. Don't stop the path to trip you up. We gotta get through today. Yeah, my love, keep on running. Gotta keep those tears and flames. Keep it silent! Look at what I say. The more I see Добар ден, јас сум Јована Дуковска и доаѓам од Средното општинско училиште во Гостивар. Денеска сме собрани за чистиот воздух. Сите ние имаме право на чист воздух. Тој е неопходен за нашето здравје. Ние како ученици многу добро разбираме пораката дека сите ние дишеме чист воздух, сите ние дишеме ист воздух. И ова порака им ја опатувам на сите надлежни институти и на граѓаните. Јас сум Војкан Михајловски. Ние сме сериозно загрижени за последиците од загадениот воздух, као што може да предизвика дури и смрт. Ние испрачаме една силна порака за да се може од почеток? Океј. Не рекол да не е во живо затоа. Не одиме во живо. Добро. Јас сум Војкан Михајловски. Ние сме сериозно загрижени за последиците кои ги предизвикува загадениот воздух, а тоа се смртност и сериозни болести. Ние не смееме и не сакаме да ја прифатиме оваа состојба и правиме се што може да се Ајде од почеток пак. Не сум тука. Добро. Јас сум Војкан Михајловски. Ние сме сериозно загрижени за последиците кои ги предизвикува загадениот воздух, а тоа се смртност и сериозни болести. Ние не смееме и не сакаме да ја прифатиме оваа состојба. Добар ден, јас сум Јована Дуковска и доаѓам од Средното општинско училиште од почеток. И забележавте двајца родители со мајка и татко со едно дете. Мамо, сакам чист воздух, тато, сакам чист воздух. Средношколците го крена гласот и го изразуваат своето негодување и револт за состојбата со загадувањето и безперспективноста која се случува во Република Македонија во однос на загадувањето. Именно на топ 10 сме главните градови: Скопје, Битола, Гостивар, Тетово и другите градови од енормно аерозагадување, посебно најмногу ги погодува децата. Токму затоа решивме неколку граѓански организации да се обратиме до Комитетот за правата на детето во Женева, лично поединечно до секој, и оттаму побаравме мерки кои оваа влада ќе треба да ги испочитува, доколку не ќе бидеме принудени да покренеме тужба. Се сретваме со адвокатот, расположен е бесплатно да не застапува, бара вештаци кои ќе докажат колку аерозагадувањето ги погодува децата во раниот детски развој
и волонтерски ќе не застапува. Се надевам дека нема да се случи тоа. Доколку сме принудени ќе го направиме тоа. И она што сакам да нагласам дека со сите министерства, посебно со Министерството за животна средина и просторно планирање, треба да работат професионални кадри, одговорни кадри, луѓе кои ќе ги почитуваат потребите и интересите на граѓаните, кои нема да ги маргинализираат нивните потреби, и сметам дека владата на Република Македонија треба да постави сериозни одговорни луѓе на овие важни министерства, како што е Министерство за животна средина, и да им посвети внимание не само на граѓаните, туку најмногу на децата, затоа што, повторно ќе кажам, секој второ дете пати од респираторни проблеми, има тешкоти во дишењето, и да не бидеме принудени да ја прогласиме Македонија како земја каде што има екоцид, каде што се случува прогон на населението поради загадувањето и каде што треба да се прогласува вонредна состојба. Имено се залагам исто така PM10 и PM2 да бидат по 2 последователни дена да се прогласува аларм, ако е над 50, да не дозволиме да се толерира високото аерозагадување во аеросферата. Според вашата изјава, сте незадоволни од работата на министерот за животна средина, дали барате промена на тој кадар? Да, на последната пресконференција кажавме бараме одговорност од Министерството за животна средина, односно од одговорните и заменикот и од министерот, и сметаме дека премиерот дојде на време да прави реконструкција, да постави професионални кадри. Господине Змјанац, и лани ова време се протестираше, истите... Лани ова време... Дали нешто има поместено во последнава година? Многу ви е добра забелешката. Лани ова време, кога требаше да се бираат нови градоначалници, подпишаа платформа за чист воздух и дојда продефилираа токму тука, беа со нас. И ние очекувавме дека ќе се случи промена. Но забележувате, промена нема ника еден градоначалник, ниту пак во Министерството за животна средина, ниту во владата. Очигледно, тешката индустрија ги загадува пред се градовите, потоа се обраќаат па можеби на крај домакинствата, и мислам дека не треба да се извртува тезата дека загадувачите се домакинствата. Каде што има профит, не треба да не одлекуваат од фокусот на тоа дека сепак ние сме жртви на не само на тешката индустрија, него сме жртви на нефункционалноста на системот. Мора да се поместат праговите на минус на 50 максимум, и ако не ќе бидеме принудени да прогласуваме ние вонредна состојба. Минатата година, ако се сеќавате, повикавме на бојкот на наставата, имавме подршка од мајките за чист воздух, и сметам дека ако навистина не се стори нешто, ќе мора да бидеме активни во однос на граѓанска непослушност и изразување на порадикални начини на негодување и протести.